Заедничките обуки за безбедноста на новинарите за време на настани од висок ризик ја демонстрираат заедничката заложба на мисијата на ОПСЕ во Скопје, Министерството за внатрешни работи и Здружението на новинарите на Македонија, да работиме заедно со цел да изградиме институционални механизми за создавање побезбеден амбиент за работа на новинарите. Сигурноста на новинарите е врвен приоритет на Здружението на новинарите. Едногласни сме со нашите партнери дека насилството врз медиумските работници е апсолутно неприфатлива практика за една демократска земја. Силно веруваме дека тие, како важен елемент во функционирањето на демократските процеси, имаат право да работат во амбиент без закани и притисоци. Нивната мисија за информирање на граѓаните и барање отчетност од секоја власт нема да се исполни ако тие работат под страв и несигурност. Убедени сме дека состојбата со слободата на медиумите во Македонија значајно ќе се подобри ако заеднички успееме да ставиме крај на политиката на неказнивост на напади на новинари. Обуките имаат за цел да ги запознаат припадниците на полицијата за важната улога на новинарите за информирање на граѓаните од настани од висок ризик, како што се протестите. Подоброто информирање на полицијата за мисијата на новинарите ќе помогне да се избегнат инциденти, како тоа беа случаи во минатото, кога новинари настрадаа од протестанти, а при тоа не им беше понудена помош од страна на полицијата. За жал, имаше и такви примери во минатото, кога самите припадници на полицијата од нејасни причини на протести напаѓаа новинари. Полицијата треба да научи дека новинарите на протести не им се непријатели, туку се исто така професионалци на службена должност, кои треба да се заштитат ако бидат нападнати од протестантите. Таа заштита ја заслужуваат согласно домашното и меѓународното право. Обуките исто така треба да ја зголемат и меѓусебната соработка и доверба меѓу полицијата и новинарите, кога работат во кризни настани. Ако има добра волја и разбирање, може да се најдат заеднички решенија кои ќе им овозможат на двете страни непречено да ги исполнат нивните обврски без да пречат една на друга.